Голема материјална штета е направена во Народната канцеларија на претседателот Ѓорѓи Иванов. На терен изминатава недела беа проценители кои при пописот наведоа повеќе предмети од исклучително значење за државата. Јована? Точно така, колега. Но освен предметите од државно значење, не достигаат и лични спомени на претседателот Иванов и неговата поблиска фамилија. При демолирањето на Народната канцеларија на претседателот Иванов минатиот месец, направена е вкупна материјална штета од 15.000 евра. Надлежниот државен проценител направи попис на украдените и оштетени предмети. У канцеларијата не достигаат и неколку предмети со непроценлива вредност. Фале автопортрето на амбасадор у Бразил, дискографијата на Дадо Топиќ, плоча од Ѓуран Ѓуран, а единствено нешто што оставиле у канцеларијата е саксија цвеќе од видо Фикус президентикус. На сигурносните камери фатени се повеќемина млади луѓе како влеваат у канцеларијата. Вчерашни замолија го претседателот да издвое неколку мина кои посебно се истакнале при влевањето у канцеларијата. Горди сме на сите тие млади луѓе кои носат победи за Македонија. Победите обединуваат. Гледате која еуфорија е кога имаме победа. По оваа обединувачка изјава на претседателот, младите хулигани може мирно да спијат.